Потоплите и подолги лета значат и подолга сезона на крлежи, но и не секое каснување од крлеж значи и пренесување на некоја болест, велат лекарите. Појава на црвенило во облик на прстен кој се шири е првиот симптом кој се јавува при каснување на крлеж, а доколку ве касне, не се обидувајте инсектот сами да го извадите, туку веднаш заминете на лекар. Значи, сега сме во период на таа фама со закаснување од крлежи. Крлежите во нашиот регион постојат со години наназад. Меѓутоа, што ние сите треба да знаеме? Постојањето на крлежи во нашата средина не значи дека ние не треба да се движиме во природа. Значи, треба да сме свесни дека постојат крлежи, а исто така и да сме свесни дека не секој убот од крлеж значи задолжително пренесување на болест. Е, сега, меѓутоа, превентивата е најважна во лекувањето. Кога излегуваме на места кои што знаеме дека би биле опасност од крлеж, планина, како што рековте, бујна вегетација, најнапред треба да бидеме соодветно заштитени и облечени. Значи, тоа е првото нешто што ние може сами да го направиме. Долги ракави, долги панталони, чизми, панталоните да бидат ставени во чизма, можно капа да ставиме и сето тоа да биде во боја која што е посветла. Затоа што на тој начин и најлесно потоа доколку дојде до да се налепи некој крлеж на нашето тело, ние би го виделе. Дали ние можеме да посегнеме само да го извадиме крлежот и во никој? Тоа е друга етапа која што така. Сигурно не треба да ја правиме. И кога би ја завршиле прошетката во на место, не само прошетка, значи од крлежи се каснати луѓе кои што секојдневно работат, тоа не им е луксус, значи тоа се земјоделци, луѓе кои што работат со живина, луѓе кои што имаат животни. Значи тие веќе немаат избор дали не ја сега не би отишол па да не ме касне крлеж или едноставно тие мора тоа да го прават. Значи после тие ризични контакти задолжително правиме само преглед. Значи, облеката ја сублекуваме и забележуваме дали има или нема крлеж. Понатаму, најважни места каде што многу често се закачуваат крлежите се косматите делови. И овде и најтешко се забележуваат. Например, глава, зад уво или во прегибни регии, препони, под аксили, под... Значи, тоа се места каде што треба внимателно да провериме, исто тоа се случува и доколку се децата со нас, значи да немаме таму крлеж. Сознанието дека веќе имаме крлеж, значи непријатно сознание, имаме крлеж и што понатаму. Значи, никако не треба да се обидуваме сами да го вадиме, затоа што овде најчесто се случуваат најголемите грешки. Значи, пробуваме со разни средства, па делот крлежот останал или не останал. Главниот проблем е во тоа што крлежот со таа неправилна манипулација, делот својата содржина во која што се содржат тие бактерии, вируси, други паразити, значи на овој начин ги пренесува кај човекот. И покрај отстранувањето на крлежот, кожните лекари советуваат да побарате стручна помош со можност да се направат соодветни лабораториски испитувања и доколку е пренесена некоја инфекција, навремено да се даде терапија.